До 150 прегледи дневно и 80 хоспитализации во Клиниката за респираторни заболувања Козле со РСВ вирусот што е доминантен кај новороденчиња и деца до 2-годишна возраст. Директорката на клиниката Бочковска објаснува дека најчесто децата се со бронхит и проблеми со дишењето, каде е потребно и кислород. Разликата е помеѓу РСВ и инфлуенца вирусот. Грипот започнува нагло со висока температура, со болки во зглобови, болки во грло, потоа ако има секако и компликација со долните дишни патишта, а додека РСВ вирусот не дава толку висока температура, некогаш може и да нема температура и ги напаѓа обично помалите деца, односно доенчињата и децата до кај 2-годишна возраст. Најтешка, да кажам, клиничка слика може да имаат малите бебиња, кои што се или новородени и доенчиња во првите 6 месеци. Бројот на заразени од грип според извештајот на ИАЗ се намалува, скоро за 50% се намалени случаите на грип во однос на претходните недели. Но она што објаснуваат педијатрите и матичните доктори се сега веќе првите симптоми на алергии со затоплувањето на времето.